Денеска оваа влада отвори работни места, тоа е точно, ама надвор од границите на Република Македонија. Денеска, благодарение на политиките на оваа влада, 230.000 млади луѓе ја напуштија Република Македонија за последните 6 години. Или вкупно над 460.000 граѓани на Македонија заминале од Република Македонија, според официјалните статистички податоци. Милуваа овие од ВМРО да кажат пред некое време: „Луѓето на времето бегале од комунизмот во Македонија.“ Јас сега се прашувам од кој комунизам бегаат овие 6 години. Ова е бетер од секое тоталитарно општество што ни се случува на Република Македонија во овој момент. За подобрувањето на бизнис климата предвидуваме низа на мерки кои што се однесуваат на даночните олеснувања, на поволности при вработување на млади лица. Предвидуваме исто така формирање на 16 бизнис инкубатори во Република Македонија, кои што ќе можат да работат на нови идеи за отворање на нови мали и средни бизниси во државата. Тие проекти и тие идеи да ги финансира владата на СДСМ со по 10.000 евра реални пари. Преку разни мерки кои што ќе бидат предвидени, за да можеме што е можно повеќе млади луѓе да ги вратиме назад во државата. Се предвидува, според анализите, дека е можно во тие 16 бизнис инкубатори по 5.000 работни места да се отворат на годишно ниво, преку разно разни олеснувања на бизнис секторот. Само тоа е вистинскиот начин како Република Македонија може да се справи со невработеноста. Само на тој начин ќе обезбедиме надеж и перспектива кај младите луѓе во државата. Само на тој начин можеме да ја вратиме вербата во Република Македонија. И тука да можеме да ја градиме нашата иднина и среќа. Тимот на Зоран Заев е тимот кој што ќе победи на наредните избори, без разлика кога и да се одржат, и ќе ја изгради постабилна, попросперитетна и понапредна Република Македонија. Ние не можеме да го направиме тоа сами. Тоа се прави заедно со членовите и поддржувачите на Социјалдемократскиот сојуз. Упатувам порака, СДСМ широко ја отвора вратата за секој прогресивен граѓанин на Република Македонија да ни се приклучи, заради тоа што ова не е битка на поединци. Ова не е битка за кариери. Ова не е битка за лични интереси. Ова е многу поголема битка, битка за државата, битка за иднината, битка за задржување на младите луѓе овде во Република Македонија.